bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems. I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage. I'm going through something. That's why I ain't calling. Phone in progression. It's all that I wanted. The phone in affection. I summon it public. Cause bitch, I got problems on problems on problems. И здравствуйте, Lord of the Во. Новото видео. Днеска снимаме реагирам на вашите тайни. Много ми го баравте ова. И фала ви што толку баравте да го снимам ова. Така да можеме да одиме веднаш со вашите тајни. Скршив камера од 500 евро. Па брат ми, тя... Браус, што да ти кажу? Иначе како ја скрши, не знам. Така да друг пат повеќе пази. Паднав од втори спрат, никој не знае. Како не знае ако си скршил скршеници, ако имаш? Може би и не, дай Боже да немаш. Не знам. Па, не знаеш, реши. Дека не сум ти дал субскрайб. Ма как не ми даваш на мен субскрайб, а? За да фракавам. Значи, а кој сака нека да субскрайб, кој не нема тука ништо, летене, така да... Имам снимено на YouTube. Па, снимај. Не знам, мене ми е забавно, те бак ти е забавно. Продолжи. Се надавам дека ќе постигнем нешто. Ќе ја запале в куќата, а со неа и јас ќе изгорев. Па, друг пат биди попажлив и по... Зависи, ако е точно. Че тука може да биде се не точно. Не кажа, ако може да биде точно. Го фрлив писито од тераса, никој не знае. Па, сигурно... Мислам дека ова не е точно. А може да е. Ама, ако си го фрлил, сигурно нов имаш. Бегав од полиција поради петарди. Па, кој нема бегано полиција од петардите? И јас еднаш, ця, поздрав до МК до Петар, еднаш со него, петарди пукавме и... Ние правевме, како се викава, сонце со 5-4 петарди и со едно друго дете. И полицијата застана на нас, а ние го палиме. И не приметивме, ама по некое време нели го направивме и след едно дете примети и ми кажа на мен има като Петар. И полицајцот ништо не ни кажа, бидејќи тој ни беше комши. Имавме среќа друг пат да знаеме да не пукаме петарди, но ние повторно продолжуваме да пукаме петарди и така да пазете се, имаше и на јаки случки. И така да толку за ово видео, готовно ставите лайк, ако не дислайк, напишете до Ролеко Фарми да бидете поздравени во следно видео. Пред да завршам со видеото, да ви кажам нешто. Значи, мојот братучет почна да снима повторно. Така да, еве реклама од него, пејчи кој ще нема да снима видео ставено. Така да препалтете се, оставете лайк, суб, шо сакате и еве запратете на мене сега во аутрото. И се гледаме во наредното видео. Чао, поздрав до вас.